Повредени ученици се изнесуваа од Средното медицинско училиште и итно во дворот им се пружаше прва помош. Сето ова беше дел од денешното сценарио како да се реагира во услови на земјотрес. Денес во нашето училиште организиравме вежба, симулација при евакуација на учениците за време на елементарната непогода земјотрес. Не дај Боже да ни се случи ваква елементарна непогода, но сепак добро е младите да се запознаат и да знаат како да реагираат во вакви ситуации. Црвениот крст покажа колку е важна првата помош при елементарни непогоди. Обучени волонтери по прва помош на симулирани повреди укажуваа прва помош на повреда на рака и повреда на нога на лицата кои што беа внатре во училиштето. Првата помош е значајна, затоа Црвен крст е тука на терен секогаш да укажи прва помош, затоа што таа спасува живот. Штипските пожарникари покажаа дека се подготвени да дејствуваат брзо и навремено во вакви ситуации. Пожарната единица е подготвена, ние имаме сет опрема за земјотреси, сет опрема имаме за поплави и така да сме спремни за било која, не дај Боже, катастрофа, може да реагираме брзо и да спасеме жртви. Ова не е прва показна вежба која се одржува во медицинското училиште, а претходната се однесуваше на заштита и спасување во случај на пожар. Ваквите стимулации се од голема корист за едукација на учениците.